Почитувани сограѓани, почитувани медиуми. Сведоци бевме на пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ Куманово, кои излегоа со прашањето кој ќе преземе одговорност за проблемите во образованието. Во најмала рака е лицемерно што ова прашање го поставува токму онаа партија која додека беше централна власт во Куманово не вложи ниту еден денар во образованието, а да не заборавиме дека во нивно време наставникот беше деградиран и понижен, а на товар на учениците им беше и небулозното екстерно тестирање. Проблемите кои произлегуваат од образовниот процес не се решаваат со пресконференции, туку со работа, посветеност и одговорност, а раководните структури поставени од коалицијата ВМРО-ДПМНЕ и Наше Куманово треба да се фатат за работа и да придонесат за подобрување на самиот образовен процес во училиштата. Почитувани граѓани, образованието денеска и она во време на режимот едноставно не се споредува. Денес се вложува во опрема, во нови технолошки помагала, целосно се реновираат училиштата со пари од владата, особено во нашиот град. Учениците се ослободени од екстерното тестирање, а покачени се и платите на наставникот. Се со цел враќање на достоинството на професијата наставник. Наставникот треба да и мора да има пристоен живот, а на учениците да им се пружи образование на нивото на европските држави. Со СДСМ како предводник на владата, условите во образовниот процес ќе го достигнат нивото кое на нашите граѓани ќе им овозможи квалитетно образование и можност за надоградување и напредок на личниот развој. А со личниот развој на секој поединец ќе напредуваме и сите ние како општество.